Шкода Октавија. Се шегувам секако, меѓутоа има вистина дека се околу овој автомобил е познато. Меѓутоа, ние професионалците мораме секогаш да имаме некоја приказна плюс, некоја приказна нова. А таа почнува во 1974 година, пред 50 години. Volkswagen, марката Volkswagen, тогаш излегува на пазарот со Golf. Вистинскиот достоен наследник за бубата, откако има извесен период кога е во прашање како марката ќе продолжи натаму и на вистина запаѓа во финансиска криза. Има неколку модели кои што се неуспешни, меѓу другото и Volkswagen i1600. Со застарена техника, со мотор назад, со воздушно ладење, значи во основа со истиот принцип кој што го имаше бубата. Меѓутоа, бубата го одживеа своето. Се појавува Golf во 1974 година со фантастичен дизајн од Giorgetto Giugiaro, со напредна техника и подобро што доаѓа со дизајн од Giorgetto Giugiaro, затоа што сопствениот дизајн на Volkswagen, кој што денес може да се види во музејот на марката, се води како EA219, чинам, да, и доколку навистина се појавеше Golf со таков дизајн, целата приказна ќе беше поразлична. И Golf секако постигнува фантастичен успех. Тоа е сепак наследник на бубата. Има и дизел мотор, има и GTI, спортска машина, има и опремата постојано се збогатува, техниката е примерна, се прават чуда, се возат тури низ светот. Меѓутоа, во браншата, во автомобилската бранша, секогаш се работи околу добивката. Значи, поуспешна е таа компанија која што постигнува поголема добивка по автомобил, а не таа која што продава повеќе автомобили. Денес тоа е многу очигледно, најочигледно, меѓу другото поради тоа што браншата повеќе не произведува малечки автомобили на кои што е мала добивката. И, значи, Volkswagen сака да се подпре, да се повика на успехот на Golf, кој што е фантастичен успех, и додава варијанта лимузинска изведба. Ја додава Jetta. Тоа се случува во 1979 година. И Jetta има одличен дизајн, првата генерација, изгледа убаво, има голем багажник, па има и пософистицирана опрема, а тоа значи, меѓу другото, во тоа време значи и поубави облоги или грејање на задното стакло. Тоа е тоа време. Го има дури и моторот, постои дури изведба во која што се вградува моторот од GTI. Меѓутоа, Jetta не успева. Jetta се продава тук. Jetta на овие простори, на нашите простори, тоа е сензација. Значи да имаш Jetta, да имаш автомобил кој што со цената спаѓа во компакт класата, меѓутоа личи како автомобил средна класа, како господски автомобил, па кој ќе му одолее на тоа? Значи, во тоа време Golf беше достигнување, а Jetta, па тоа е фантастично. Луѓе зборуваа броја на прсти кои имат Jetta во градот. Кажуваа дента дека виделе Jetta на улица. Jetta постигна успех тука, пошироко регионот. Значи, тоа што го водиме како Централна, Источна Европа, Јужна Европа, Југоисточна Европа. Но тоа беше недоволно. Jetta не беше интересна за западноевропските купувачи. Не постигна успех. Тука да се продаваш, меѓутоа ние сме мал пазар. Големите пазари изостанаа. Немаше успех. Дојде време да се смени, Golf прејде во втора генерација, се појави и Jetta во втората генерација, која што измеше мощна, неуспешен, неугледен изглед, па не е далеко и да се каже грд дизајн. Значи, навистина, изгледаше, беше многу очигледно дека багажникот практично е залепен на каросеријата на Golf. И тоа беше се во ред. Гледаме и од другото некој змијиче да не пројде. Тоа беше се во ред, имаше фантастичен багажник. Значи, во тоа време автомобил, лимузина, трајна семејна лимузина која што ќе има помалку од половина кубик
багажник, па тој не беше автомобил. И се беше во ред. Пак, нашиот простор реагираше фантастично, одушевено. Джета беше, сензација, пак. Дури, може би, и го наследи угледот на претходничката. Меѓутоа, Западна Европа пак не се интересираше. Дојде време за третата генерација. Тогаш стана Венто. Volkswagen имаше намера да го смени името и да укаже дека ете сега ние нешто сменивме, направивме нешто различно и ова е друг модел. Значи не е повеќе Джета, туку е Венто. Ништо. Дојде четвртата генерација. Тоа е времето веќе на Бора. Бора изгледаше убаво. Навистина изгледаше елегантно. Имаше сосем различни светла, имаше различни каросериски зафати. И пак истата приказна не постигна успех. Времето на Бора и на Голф 4 е времето кога во таа приказна се придружува Шкода Октавија. Првата генерација на Шкода Октавија. Во почетокот на 1997 година почнува продажбата. Меѓутоа, претходно се одвиваат подготовки. Volkswagen, концернот Volkswagen, во меѓувреме ги има ставено под своја закрила Шкода и Сеат. Во раните 1990-ти години Шкода му издава налог, односно Volkswagen му издава налог на Джорџето Џуџаро, на славниот дизајнер, човекот што ги нацрта најубавите автомобили, големо волуменски автомобили. Значи автомобили за широката народна маса. Не автомобили од ковот на Ферари или Масерати или Астон Мартин. Значи автомобили кои што му се допаѓаат на народот. И да продолжим. Добива налог да нацрта Шкода Октавија. Модел кој што ќе биде, значи, во основа со издолжена каросерија лимузинска, кој што ќе биде подолг од Голф. Значи ќе зафати во тој сегмент над Голф во насока на Passat, односно приближно на истото место каде што претходно не успеа Джета. И Джорџето Џуџаро нормално црта фантастичен дизајн, црта, ќе објаснам подоцна, ќе се покаже и кој е тој всушност дизајн, значи тој не пропаднал. Меѓутоа, тогашниот премиер на Чешка, Вацлав Клаус, го одбива дизајнот на Октавија, не му се допаѓа. Тогаш Чешка се уште е собственик на Шкода и има право на глас. Има човекот право да каже дека не му се допаѓа Октавија, му изгледа премногу италијанска. Односно, тоа се уште не е Октавија, туку е предлог, план, се движи планот за да се развие Октавија. И се ангажира друг дизајнер, Дирк Ван Брекел. И тој работи дизајн на Шкода Октавија, кој што за разлика од Џуџаровиот дизајн е пооштар, со прави линии, построг, германски. Им се допаѓа на честите повеќе. И тој дизајн влегува, значи се прифаќа. Тоа е дизајнот кој што се користи за првата генерација на Октавија. А што се случува со Џуџаровиот дизајн на предлогот за Октавија? Тоа е Сеат Толедо. Сеат Толедо се појавува 2 години по Октавија, односно во 98 е представен, една година подоцна почнува продажба, и Сеат Толедо ја има формата, го има дизајнот на Џуџаро. Иако пак се прават одредени зафати за да се ублажи, да не изгледа толку џуџаровски.
Volkswagen секогаш бил умерен. Тоа време кога Volkswagen беше умерен и практично се одземаше симпатичноста, шармот на дизајните. И Шкода Октавија обстојува паралелно со Сеат Толедо одредено време. Меѓутоа, ајде сега одиме на Сеат Толедо. Толедо во основа е истото што и Шкода Октавија првата генерација, односно не е тоа прва, затоа што во 50-тите години е првата Октавија. Во основа е истото, меѓутоа Октавија има практично петта задна врата, додека Толедо има малечок задна врата за багажникот. Толедо никогаш не успева да го постигне успехот на Октавија. Значи секогаш е осенка, не е забележлив. Толедо е изведен од Леон, наспроти Леон, кој што е шампион, кој што е Купра, кој што е Ер, кој што е спортска машина, кој што е шпанска крв. Толедо нема ништо од тоа. Значи, е само лимузина од Леон. Во втората генерација, значи, сега веќе и Шкода се движи кон втора генерација, со Октавија се движи Сеат Толедо кон втора генерација. Се менуваат нештата. Во меѓувреме Volkswagen го менува карактерот на Сеат. Сеат дотогаш беше спортска марка. Значи имаше спортски дух, затоа што постигнуваше многу во времето на Ибица, Киткар. Имаше многу постигнувања на сцената на мотоспортот, па затоа и Купра, од Куп Рейсинг. Меѓутоа, тогаш Шкода го презема местото на Сеат во мотоспортот. И до денес останува, значи практично си го продолжува на поглавје кое што го имаше Шкода уште од раните почетоци, па и во времето пред пристапувањето во Volkswagen. И Сеат го менува имиджот. Сеат станува марка која што нуди стилски ванови. И се појавува Алтеа и се појавува Толедо, кој што во основа ја има истата форма што ја има и Алтеа, меѓутоа има едно мало опавче. Тоа е време кога вановите се интересни, тогаш се продаваат Зафира, Сеник, се продава Туран. Меѓутоа, не постигнува успех, цената ги забележува и не постигнува успех. Толедо во втората генерација. Доаѓа време за третата генерација. Толедо уште останува во понудата на Сеат, меѓутоа е тотално видоизменет. Од една класа подоле. Станува практично варијанта на Шкода Рапид. Модел кој што тогаш е наменет за пазари во развој и во основа го пополнува местото кое што претходно му припаѓаше на Поло Класик, односно на Кордоба и други модели на Сеат кои што постигнаа пак фантастичен успех. И така доаѓаме до последниот Толедо. Толедо згаснува, Октавија останува. Джета продолжува по Бора, Volkswagen го враќа името во петтата генерација на петтото колено на Джета, го враќа повторно името, меѓутоа Джета понатаму се продава во САД и на пазари, главно на северноамериканскиот пазар, каде што нема некој голем углед. Да, се продава, меѓутоа го нема угледот на европски автомобил. И Шкода останува. Што се случува? Шкода е Джета што Volkswagen никогаш не успеа да ја има. Односно е автомобилот, лимузината, надголф, која што се продаваше и во Западна Европа. На пазарот каде што се постигнува добивка. И постигна тоа што Джета никогаш претходно во времето на Volkswagen Джета не го постигна. Денес не постои Джета, не постои Толедо. Октавија, меѓу другото, влијаеше на уште еден стратешки многу важен модел на Volkswagen, суштински, исто колку што е Golf, колку што е
Октавија ги надживеа Джета и целата таа низа модели околу Джета, го надживеа Толедо, па дури и има уште по голема иднина, по известна иднина од уште еден стратешки модел на Volkswagen, кој што е исто толку важен колку што се Поло и Голф, или Голф и Поло. А тоа е Passat. Passat денес се произведува во Чешка, односно го произведува Шкода. Се произведува во Словачка. Меѓутоа, моделот е развиен за развојот на денешниот Passat, беше задолжена Шкода. Зашто? Затоа што Шкода си го развиваше Superb и паралелно беше задолжена и за развојот на Passat. Луѓето се многу организирани. Шкода е организирана. Затоа ги добиваат такви важни стратешки улоги. Меѓу другото и во Индија Шкода пробива за целиот концерн Volkswagen. Значи Индија е пазар во развој, таму ќе се продаваат наскоро, тоа е релативно кусо време, можеби за половина деценија ќе почнат да се продаваат исто толку автомобили колку што се продаваат во моментот во Кина. И Шкода го развиваше, значи, Superb, Шкода го развиваше и Passat. Passat повеќе не се нуди во лимузинска изведба. Passat денес се нуди само во варијант изведба. Superb може да се купи во лимузинска изведба, како Octavia, и во комби изведба. Меѓутоа, не е во лимузинска изведба. Значи, ова Octavia го надживеа и еден таков важен, моќен, суштински автомобил како Passat. Што чудо е овој автомобил? Шкода Octavia во својата четврта генерација доживува моделско освежување, односно фейслифт. Фейслифтот денес не се прави затоа што попуштила продажбата, како што тоа се уште се случуваше во раните 2000-ти години, па ајде со некакви зафати нови светла да се поттурне продажбата, туку се прави затоа што денес многу по-динамично, многу по-брзо се менува дизајнот, јазикот, дизајнерскиот јазик, изразот, стилот на производителите. И што се случи? Причината за Шкода, млада Болеслав, да го направи овој нов дизајн се е појавувањето на новата генерација на двата знаменосци, односно на Кодиак и на Superb. Тоа што Кодиак и Superb го внесуваат како нови линии, нови изрази, нови форми, е применето кај Octavia и тоа е направено со цел да се вклопи Octavia, како важен модел, да се вклопи во стилот кој што го внесуваат новите Superb и Кодиак. Што е промената? Промената е во логото. Значи, сега е дводимензионално, тоа е тренд во браншата, односно тренд во corporate identity. Значи се сведува, се минимализира, се преоѓа на минималистички 2D дизајн. Тоа е ново, логото е нова, маската е нова, значи формата е многу поостра, многу поубедлива, многу по-техно, по-железна. И подсеќа, значи, тоа е сличен дизајн, слична, би рек, не грубост, моќност повеќе, робустност, каква што има ENIAC, електричниот ENIAC, иако таму има дополнителни филмови, затоа што има светлечки ламели, меѓутоа, стилот е тој. Промената има значајна промена и во долната половина на браникот, значи има лајсна, има ова структура долу, внесува многу голема свежина и секако тоа што го има овој модел, тоа се врвните, односно моделот на тест, тоа се врвните светла, матрични диодни светла, кои што ја имаат оваа спецатлива линиска графика на дневна работа, значи светлосен подпис тоа се нарекува, нормално пишува Шкода Crystal Lightning, тоа е кристалиниумот, односно формата на кристалот, инспирацијата од формата од животот на кристалот, кој што Шкода го користи за изведување
не само на светлата, значи на предните и задните светла, туку го користи и во маската, во одредени линии, во дизајнот и слично. Значи, се има своја приказна во оваа марка. И светлата, највпечатливиот елемент. Останатите промени што се највидливи надворешно, тоа се секако 10 нови каросеријски бои што се во понуда, новиот браник, новиот фонт за буквите, значи тоа е пак во согласност со новиот corporate identity, значи покрупни и поедноставени се, меѓутоа пак се ефектни. Има и нови дизајни на тркалата, меѓутоа има и сосем нови задни светла, и со нова форма, и со нова графика, и со нова содржина. Нормална, Порше Македонија не пропушта да ги вгради во своите демо возила овие, да ги нарача, овие динамични трепкачи. Тоа е втората генерација на матрични диодни светла, што ја вградува Шкода, и има за цел уште подобро да го осветлува патот и воедно помалку да го заслепува сообраќајот во одредени специфични ситуации, и се состои од 36 одделни светлечки елементи. Значи сите тие 36 светлечки елементи учествуваат во создавањето на осветлувањето пред возилото, зависно од брзината, од условите на возење и слично. И секако тоа се елементи што Шкода ги нарекува кристалиниум елементи, односно кристалиниум како дизајнерски лего коцки на Шкода. Во иста смисла како воведот, дека нема што не е кажано и не е познато за Шкода Октавија, така и ова заднина укажува на позицијата што во моментов ја има Октавија на пазарот. Ако тоа долу е просекот од автомобили, од модели кои што се борат да задржат својата позиција или можеби да се изборат за повисока позиција, Шкода Октавија останува таму каде што е, а тоа е на врвот или близу до него. Зависи каде се работи, затоа што покрива исклучително широк пазар. Октавија се продава во пазарниот сегмент во кој што владае најжестока конкуренција. Меѓутоа, името и е толку моќно што не менува многу дали е подобра во поглед на дигитализацијата, електрификацијата или слично од останатите, затоа што тоа сепак е Октавија. Има вредности кои што ги надминуваат дисплеите, поврзувањето со телефони, шаренила во кокпитот и слично. Значи, ова е трајна вредност, ова е вложување, буквално вложување. Повеќе пати укажувам на тоа дека кога се купува автомобил, треба да се има предвид, значи тоа е логично секако, меѓутоа треба да се има предвид дека се вложува во тој автомобил. Се вложува не во година, две, се вложува во 10 години и повеќе во наши услови. И Октавија е сигурна инвестиција во тој поглед. На оваа моделска изведба и е можно лесно да убеди. Има моќен мотор TDI кој што практично и ја следи Октавија од самиот почеток. Значи за успехот на Октавија не придонесе само дизајнот, туку и TDI. Октавија се пробиваше во време кога се пробиваше и TDI моторот. Паралелно. Еден нов модел, свеж и моќен модел, заедно со моќен, штедлив, револуционерен мотор. Опременоста е врвна, има кожени седишта во коњак боја, значи тоа е демо возило кое што не му е проблем да убеди. Меѓутоа, во поглед на практичност, во поглед на сврстината, возните својства, комфорт, безбедноста, Шкода. Тоа е ист автомобил, без разлика на моторот, менувачот, опремат, и тоа привлекува. Големината на Шкода е во тоа што не зависи од моделската изведба. Од основната моделска изведба, па нагоре, се тоа е Шкода Октавија и токму тоа убедува најмногу. Ширината на подрачјето. Значи, како што на времето беше
И се уште важи дека Голф е автомобил кој што е наменет и за купување на возило кое што ќе покрие основни потреби, условно основни, далеку од тоа. Значи, пат до тоа да биде аристократски автомобил, отмена машина во некој двор аристократски, каде што може да се најди Бентли и Ламборгини, баш од марки од концернот. Така Октавија го има тој имидж. Навистина го посредува тој имидж на автомобил кој што е солиден избор, добра инвестиција, добар влог и во основната изведба, меѓутоа пак си одбранува инвестицијата и кога ќе се избере некоја попрестижна изведба. Може би со поглед на сите тркала, може би Лорен Клемент, значи многу е високо горната граница до која што досега Октавија. И веќе станува тука многу ветровито. Во возењето, Шкода Октавија е тоа што германците го нарекуваат фар актив. Автомобил што е активен за возење. Што значи тоа? Автомобил што е благодарен за возење, што возвраќа. Прави разлика дали се вози право, дали се вози криво, дали се вози бавно, динамично, комфортно, што се очекува, значи дали се вози резервирано, дали се излегува на тркачка патека и се вози на жилет, што се нарекува. И тоа е својство кое што се провлекува низ сите модели и марки на концернот Volkswagen откако почна платформската стратегија уште од Golf 4, значи практично од времето на Шкода Октавија, која што е дериват од Golf 4. И тоа чувство е исто. Генерално, чувството зад воланот на Volkswagen Golf и Шкода Октавија или Seat Leon има заеднички црти. Не е исто, меѓутоа има заеднички црти кои што се забележуваат главно во управувањето, значи управувањето тука работи совршено во секој поглед, и во поглед на сервоподдршката, и во поглед на повратната сила која што ја чувствувате во свиоци. Значи, сето тоа прави за возењето да биде својствено препознатливо за модел на Volkswagen, моделот концернот Volkswagen. И тоа ги врзува луѓе во марката, значи условно ги врзува. Значи човек што има навикнато на тоа чувство, му се допаѓа тоа возење, едноставно тоа за него е начинот на кој што го вози автомобилот, го менува автомобилот во рамките на концернот Volkswagen или останува на истата марка, на истиот модел. Има многу нешта што може да се прават во концернот Volkswagen во насока на тоа кој да биде следен автомобил. Тоа важи и за подвозјето, значи колку што заедничкото чувство за сите модели на концернот Volkswagen важат за правувањето, важи за подвозјето, важи за сопирачките. Што значи подвозјето? Подвозјето не влече строго во ниту една насока, барем нека е Октавија, значи во тој поглед има универзален карактер. Меѓутоа, целата избалансираност која што ја поседува подвозјето, значи тоа е тој инженеринг, тоа е тој развој, дозволува, овозможува луѓе да излезат на Нюрбургринг. Значи буквално да се излезат на Нюрбургринг во туристичка смисла, без намера да уриваат рекорди или да се тркаат со некого, туку едноставно заради уживање. И тука пак се враќам на зборот дека, на поимот дека Октавија е фар актив, значи автомобил што е благодарен за возење, прави разлика. Има автомобили кај кои што кога возач што сака, например, автомобил што е фар актив, значи што возвраќа за тоа што се случува. Кога ќе седне во автомобил што е во свиоци се однесува како тоа да е право, што значи сака да повлече, се појавува подуправување, повлече носот. Значи едноставно човек ќе се откаже од секаква намера да ужива во возењето, значи од малку подинамично возење или било што, едноставно има некои луѓе кои што уживаат во тоа да ги ловат свиоците совршено, да се следат некоја убава линија, да наготуваат брзината соодветно
на патот, едноставно да направат возењето да биде мазно. И тоа е чиста спротивност на Шкода Октавија. Значи автомобил во кој што да, токму така, може да се отиде на Нюрбургринг, да се извози на Нордшлайф, односно 20 километарскиот курс, да се извози свој најбрз круг, да се истера задоволството, тоа што го нарекуваме, и едноставно човек да биде среќен со изборот на автомобил. И тоа е Октавија. Значи да, тоа е семејна лимузина, бизнес лимузина, конечен избор, значи автомобил со кој што се купува без намера, ај ќе го сменам за 3 години, туку е автомобил во кој што се вложува. Тоа е една од големите промени, значи дисплеј од 13 инчи, значи во времето кога Windows се раѓаше, монитор со големина од 14 инчи беше, значи домашен монитор. Монитор со димензија од 14 инчи беше, значи, оптимум. Се работеше на толкави монитори, и сега ова е, тоа слична големина има во Октавија. Нови се и дигиталните инструменти, тука секако се работи за врвна изведба, се во овој автомобил е врвно. Има промена и во оваа облога, тука, значи таа е исто смената. Ова е повеќе не се само нивоа на опременост, туку се и правци, стилски правци. Логото е ново. Ова Dark Chrome изведба исто е нова. Потрошувачката е 5,8 литри. Значи, на тестот имав секакви режими на возење, и брзо возење по автопат, значи нормално возење по автопат, и возење по магистрален пат, и во секакви, значи, променливи услови на возење. Така што тоа е можна веродостоен податок, не треба да изненадува. 5 пред запирката воопшто не. 6 литри просек, па тоа би било една вредност со која што може да се биде сосем среќен во Октавија, односно во автомобил. Амортизацијата балансира добро меѓу спортска динамика, спортска тврдост, германска тврдост и меѓу комфортна реакција на пружините. И тоа е, за тоа спорував. Значи, нема да човек секогаш да се трка за да ужива, едноставно и еве во малку поголема динамика се ужива во возењето, и тоа ги прави возилата на моделите на концернот Volkswagen, ги прави привлечни. Тоа е невообичаена гледка за Шкода Октавија. Меѓутоа, и автомобилот е невообичаен. Напред не важи невообичаеност. Тоа е истата Шкода Октавија која што при премиерата на 4-та генерација предизвика внимание со кокпитот кој што имаше нагласена елеганција, надолжни линии, различен и оригинален свеж, беше препознатлива, меѓу другото и по кокпитот. Значи, невообичаеност во позитивна смисла. Се е невообичаено во позитивна смисла околу Шкода Октавија. Назад има просторност за човек да не се посрамоти кога ќе треба да превезува возрастни патници, да или да патува на подолго време. Тоа е и бизнес лимузина меѓу другото. Вообичаен. Меѓутоа, оваа лимузина пак е невообичаена, затоа што воопшто не е лимузина, туку е комби лимузина. Од секогаш била комби лимузина, со 5-та врата, со практичност на 5-та врата. И тоа е веројатно и
тајната зошто всушност Октавија успеа, а пред неа Джета никогаш не успеа. Джета никогаш не беше практична. Имаше само голем багажник, меѓутоа, што со тоа? Тука може метар и пол простор да се стави орман од Икеа. И тоа е воедно вистинската големина на Шкода Октавија. Ова петта задна врата. Кога волшебно ќе ја затворам петтата врата, Шкода Октавија повторно се претвара во лимузина. Значи ќе заврши работа. Просторниот и функционален, практичен заден дел ќе си натовари човек што сака и потоа вози лимузина. Елегантно. Внатрешноста на оваа Шкода Октавија е многу отмена, господска. И тоа е воедно и една од основите за моделското освежување. Тоа е најпрестижното ниво, најпрестижниот начин на уредување на внатрешноста и Шкода го нарекува суит коњак. Коњак по бојата на седиштата, која што е, значи, некоја кафено црвеникава изведба, која што е штавена природно, значи со користење на природни материјали, чинам дека се користени отпадоци, лушпи од кафе, значи се користени за штавење, за бојањето на кожата. Значи одржливоста со големи букви е напишана кај моделското освежување на Октавија. И целиот овој суит, апартман, буквално апартман, представува еден пакет на опрема. Целиот пакет чини 3700 евра, тоа некој би се упаничил, некој што е површен познавач на нештата во автомобилската бранша. И всушност пакетот се состои од многу нешта. Седиштата се ерго седишта, значи со подпис од германските ортопеди, тоа е фамозниот АГР подпис, значи во иницијативата од движењето на германските ортопеди кои што ги препознаваат седиштата во автомобилизмот. Значи седиштата кои што се комфортни, ергономски, правилни и ги одликува со АГР печат, АГР зигел. И тоа се седишта за кои што тие практично гарантираат дека во нив се исполнети сите предуслови за човек да седи правилно, комотно, без да се напрега неправилно рбетниот столб и слично. Значи, тоа се веќе нешта кои што се подолго од една деценија, веројатно и 2 децении се присутни на сцената. Електрика на седишта, масажа на седишта, грејање на седишта, вентилација на седишта. Понатаму, дел, значи зборувам за тоа што го содржи пакетот. Понатаму содржи уште облога, кокпитот, надолжно е обложен со истиот материјал, многу ефектно изгледа, значи тоа е кожа. И обложена е целата должина на кокпитот. Долу има лајс на која што создава контраст во сребрена боја. Под неа се наоѓа амбиенталното осветлување, кое што исто така внесува одредена драма. И има уште во пакетот се содржани уште други стилски и функционални ставки, почнувајќи од праговите на кои што пишува Октавија. Тоа не е премногу лакирано, само е профилирано. Значи и тука се забележува, сега забележувам дека намерно не се лакирани и обложувани со некои специјални материјали за тоа што треба да се почитува животната средина, односно да се оптоварува малку со лакирање, со потрошувачка на енергија и слично. И целиот овој пакет суит коњак ја претвора Октавија во модел од една класа погоре. Често пати се спори околу тоа дали Октавија е модел од компактната класа или е модел од средната класа. Тоа главно се спори при статистичките обработки на податоците. Меѓутоа, кога човек ќе седне во ваква изведба на Октавија, во суит коњак, и навистина чувствува дека тоа е блиску до автомобил од средна класа. Значи, по чувството, по впечатокот што го добива, по уживањето. Промените кои што се
направени во модулското освежување во внатрешноста, значи нема смени во формата. Промената е во тоа што дигиталните инструменти сега се стандард од 10 инчи. Средишниот дисплеј е достапен од 13 инчи, тоа е опција, односно се нуди во неколку пакети за да се добие подостапно, значи тоа е и поентата, тоа е целта на пакетите. Облогата по должина на кокпитот на арматурната табла е сменета. Значи во случајов како што спомнав е истиот материјал и истата обработка како седиштата. Долу е сменета, значи и оваа украсна лајсна. Има нова графика, нова текстура. Под неа се наоѓа амбиенталното осветлување, кое што исто така е изведено во отмена, значи во смисла на чесите, значи на мајсторите за работа со кристал. За да работиш со кристал, сепак треба да имаш малку око за тоа. И промената е во тоа што меѓу другото и тоа и не важи кај нас, затоа што во моментов е достапна само во селекшн нивото. Автоматската двозонска клима сега е стандард и има уште други нешта кои што доаѓаат стандард, бројни нешта кои што доаѓаат стандард. И фамозната преграда од која што не се откажа Октавија. Ова е мощен корисен простор за кој што не памтам дека го има кај друг автомобил. Напред е класика. Но како е на задната клупа? Може би нема простор. Лесно седнување, комотно лимузинско. Има простор за колената. Првата генерација на Октавија навистина имаше проблем со просторот за колена назад и седењето беше различно. Сега во оваа генерација веќе може да се зборува за други услови на просторност и на уживање. Тоа беше одлика на сите модели кои што беа заедничка одлика на сите модели кои што беа конструирани врз тогашната платформа. Значи и Голф го делеше истиот проблем, меѓутоа кај Октавија беше многу повпечатлив затоа што веројатно проект менаџерите настојуваат да добијат колку е можно повеќе багажник. И така и го изградија имиджот на Октавија со огромниот багажник. Веројатно беше важен секој литар плюс за да се победи конкуренцијата, за да се засени конкуренцијата и да се покаже колку, преку бројки да се покаже колку Октавија е одличен автомобил. Луѓето да се уверат дека тоа што им го нуди Шкода сега е сензација. Па и беше и уште е. Ете пак лимузина. Со Шкода Октавија, со просторноста што ја нуди на задната клупа, може човек да биде сигурен дека нема да се посрамоти кога ќе треба да превезува бизнис партнери или пријатели или роднини на задната клупа и може да биде спокоен околу тоа дека нема да остане без пријатели откако ќе ги вози на задната клупа на Шкода Октавија затоа што било премногу тесно. Значи, пријателски автомобил. И госпожата ќе биде среќна со седењето во Шкода Октавија на АГР седишта со правилна поддршка, со вентилација, грејење, со мемориски копчиња, значи со 2 мемориски положби, со масажа, со местење на делот, слабинскиот дел, значи подпората, па дури може да се продолжи и седечката површина. Значи за долгоноги дами, при подолго патување, секако дека тоа е важна ставка. И не само за дами, меѓутоа главно е за дами. Пријатно убаво чувство, нема нападност од арматурната табла, вовлечена овој простор, убаво. Има пристап преку дисплејот, има пристап значи и до климатизацијата, и до грејењето, и до вентилацијата на седиштото. Друго нема потреба што. И прочуениот багажник, вториот автомобил во Шкода Октавија. Исто како човек да добива втор автомобил. Просторно, широко, Октавија, стандард.
Тука има дел од приборот, значи облога на багажникот, двострана. Практичноста е доблест на Шкода, значи може да биде платнената страна, како целиот багажник, или може да се заврти гумената страна, доколку се превезува товар кој што може да го извалка багажникот и нормално и при ракувањето со овој под е мислено, се мислело во Шкода, има цврсти прегради тука за сместување, значи и може да се смести и потежок товар, значи тоа не се премногу чувствителни прегради, крупни, големи се. И сега да видиме што се содржи всушност од Simply Clever ставките Octavia. Тоа е највпечатливата, значи едно од најоригиналните Simply Clever решенија. Полицата може да се развлече по цела ширина или може да се постави во различни положби и овој простор, ова вдлабнување, овој джеб што се добива, да се искористи за сместување некои долги предмети, специфични предмети. Значи, корисно во секој случај. Има можност за соборување на задната клупа од просторот за багаж директно и ги има понатаму следните ставки. Мрежа, веројатно, да, една мрежа. Има четка. И тоа се од рециклирани материјали, има држач за таблет, кој што се присврстува на седиштата. Шкода. Гумирано. Не е туку така колку да има. Сепак плаќа човек автомобил од 30.000 евра, значи со овој мотор и со selection ниво, значи не вклучувајќи ги опциите и пакетот коњак, Octavia со 2.0 TDI, со DSG менувач, чини 30.500 евра. Тоа е пепелник, односно рачен пепелник, со кесичка. Понатаму, што уште има? Добро. Тоа е некој држач, треба да се открие. Што е, затоа има упатство патем. Уште има тука работи. Аха, добро, ова ми е познато, ова се лепи на значи се лепи на платното доле, сега не можам, затоа што свртев гумената страна. Да, еве тоа создава еден комплет од два дела за да направат, за да го оградат просторот. Тука има плюс некои држачи. Вториот автомобил во Octavia. Ова не знам дали се отстранува, не се отстранува. Во ред има куки, две, од секоја страна има кука, значи кога купуваат луѓе, кога се оди во шопинг, да се куки што се корисни за присуствување. Тука ја има оваа фамозна кука за која што може да носи голем товар. Не пишува колку е, меѓутоа е јасно дека ова издржува голем товар. Светла има од секоја страна, нормално тоа е огромен багажник кој што треба да се покрие соодветно. Има куки метални, огромни куки метални има. 6 куки гледам дека има. Има отвор за ски, има приклучок за 12 волтен потрошувач, се има. И повторно, оваа прикривка за багажникот, значи втора прекривка, секако ја има оваа цврста облога, тоа е втора прекривка која што повеќе е заради практичност. И во моментов е склопена, значи се мислело и на тоа. Поентата е во тоа што може да се постави во овие три положби, значи може да се одложи тука, може вториот дел да се развлече, значи до тука или до тука, по потреба. Од оваа поставеност, кога не пречи никому, значи имам целосна слобода, целосен пристап,
Можем да ја развлечам прикривката и да ја поставам во првата или во втората положба и тука се добива простор за да се смести јакна. И сите овие ставки треба да се вратат назад, джебови, четки, пепелници, чудни ставки од приборот за кој што човек треба да биде паметен колку Шкода инженерите. Тоа како собирање играчки на дете. И точно се собира тука. Тоа е класичниот под. Полна големина нарезана тркала. Шкода. Алат. Не е совршен рамен под, но Шкода постои и во комби изведба. А на некои пазари, таа е воедно и главната. Тоа е убаво решение што со ремените не мора човек да се малтретира дополнително. Тука има и отвор за ски и нормално дека не може да се очекува по малку интелигентно решение од Шкода од ова. Значи, како на ретко друго место, функционира тоа практично, лесно, едноставно, задоволително, задоволувачки. Тоа се джебовите, значи джебови со джебови. Пак Шкода. Го нема тука джепчето што едно време се користеше. Пак преграда, че тоа е новиот простор, заштитен со гумена облога и секаде ги има овие портови. 4 има вкупно, се добиваат како пакет, а односно се дел од суит, коњак, што го кажувам. Има и завесички, и тоа е Шкода. Значи, ретко на друго место може да се види точно местото како се влежиштува ова. Затоа ја ценат луѓе Шкода, меѓу другото. Тоа беше фамозниот детал од времето кога Фердинанд Пих ја воведе платформската стратегија и да укаже колку се подобри неговите автомобили. Тоа е мекото, силиконско затворање на рачките. Тоа беше Голф 4, фамозен во тоа време. И остана. Многу нешто се останати од тогаш. Одамна не е снимен чадорот на Шкода фамозен. Секако дека го има, тој се добива како прибор со опција Шкода. Изработен од рециклирани материјали, лесен, практичен. Шкода клевер. Тоа е местото за прочуениот гребач за мраз. Шкода. Тоа пак е Simply Clever решение. Значи, овој држач, тука може да се постави телефон, било што, ќе си најде човек корисна функција. Секако може да се отстрани, за да се добива и лизгач, прочуен, со генерации, користен. Ова е држач за картички или што било. Значи, тука сместен во слична смисла со овој веќе одамна познат држач за билети од паркинг. Новините во внатрешноста, односно во кокпитот, се дигиталните инструменти од 10 инчи, сега се стандард, меѓутоа е смената, целосно е смената графиката во споредба со претходната изведба. Има Dark Chrome додаток, значи украсни елементи на воланот, тоа е прв пат во Octavia да се користат Dark Chrome елементи. Се друго си е уште од претходно елегантно доработено.
Овие облоги се нови, значи ова е дел од тој пакет Суит Коњак и оваа заштитна, односно украсна лаесна исто и таа има различна структура, различен релјеф. И секако, меѓу најголемите, буквално најголемите новини е дисплејот, средишниот дисплеј од 13 инчи, со исто така со сменето мени, со сменета логика на ракување, значи подобрена. Тоа е лизгачот, прочуениот лизгач, значи што пред фейслифтот го има, тој служи за брзо ракување со попуштање на гласот. Останува и оваа клавиатура, на која што се избира меѓу другото режимот на возење, се вклучува паркирање, заклучување, пристап до климатизацијата и брзите функции за одмаглување и греење. Има бројни нови системи за асистенција, значи тоа е, меѓу другото, е подобрено надгледувањето на, односно препознавањето на заморот на возачот. Се користат некои алгоритми, нови алгоритми, кои што во случај кога ќе се препознае дека возачот не реагира како што треба, го алармираат возачот и му укажуваат да си одмори, да си направи починка. Воланот е совршено Volkswagenovски, односно Шкодовски, не е фер, Шкодовски изработен, со крупно перфориран дел, многу е пријатен на контакт овој дел. Три крак е овој волан, значи стандардно е двокрак, меѓутоа ова е три крак и со греење плюс, значи сето тоа е опција, меѓутоа се фер опции. Значи Шкода ги нуди опциите по многу фер, тоа е политиката на Шкода да ги нуди по фер цена. Безжичен полнач за телефон, истовремено и ладење има, значи се предвидува и опција можност за ладење. Зголемена моќност на портовите, на полнење на портовите, 45 вати е сега. Тоа е бирачот за степени за возење, кој што е крупно димензиониран и тоа задоволува, значи се што е помало од ова, па е помало. За дигиталните инструменти може да се избере меѓу три начини на приказ. Значи може да се избере овој начин, кој што е, па и тоа веројатно е клевер решение, затоа што квадратите одземаат помала површина отколку круговите и се добива повеќе простор за навигацијата, значи убаво решение. Изгледа невообичаено, можеби во 70-тите имаше обиди да се користат коцки на производителите на кои што им здодеаја тркалесни инструменти, меѓутоа во секој случај е интересно. Еве разликата. Значи круговите колку покриваат од просторот, во ред е попрегледно и многу повеќе детали има. Меѓутоа, доколку сакам повеќе навигацијата да ми биде видлива, тогаш го избирам овој приказ. И окей. Имам избор, значи дали да се прикажува, што да се прикажува во двете полења. Детално, прегледно, убава графика, убаво е сработено, тоа нема збор, значи и може понатаму да се изберат и овие под прикази. Значи да се прикажуваат системите за асистенција, потрошувачка, податоци од возењето и навигацијата. Да ги прелистам податоците од возењето, значи од стартот, добро, денес, тргни застани нередовен сообраќај, тоа е нереален податок, значи врска нема. Тоа е за 853 км, просекот е 6,8, тоа е од возењето од пред мене. Моето возење е 5,8. 390 км и е реално. Во средишниот дисплеј се направени големи промени, тоа е, па би можело да се речи клучното место во кокпитот денес. Сменето е начинот на ракување, значи логиката на ракување, тука се пристапува до функциите на возилото. Можам да избирам внатрешност, надворешност,
Подобрено е меѓу другото и функцијата на пристапот без клуч, затоа што сега од 1,5 метар препознава кога се приближува возачот или возачката со клучот во джеп или во чанта и ги отклучува вратите. Системи за асистенција, ова е многу корисно. Значи ги прикажува сите системи за асистенција на еден список. И овој кој што е најздодавен од новите, кои што се задолжителни, speed warning-от, предупредување за брзина. Значи можам да изберам што да се случува, дали само дисплеј, дали и дисплеј и звук. Можам наједноставно функцијата на овие системи е ова. Значи конкретно на овој. Односно смислата на овој екран, на овој приказ е во тоа да може да се исклучи функцијата која што на возачот не му е потребна во моментот и сега. Значи има систем за задржување во лента, предупредување за брзина, следење на заморот на возачот, следење, значи препознава и возачот дали внимава. Значи, тоа е тој алгоритам. Меѓу другото, ако земам да притискам почесто, подолго врз дисплејот, ќе ми се вклучи предупредување и ќе се онеспособи за одредено време да помине и на еден начин да ми укаже на тоа да не се занесува возачот премногу со ракување по дисплејот, значи за замор има, ова е внимание и замор. Тоа е систем што реагира при значи, пречка напред, доколку има возил, велосипедист, пешек, не е пречка. Екоасистот, значи, ја има и таа, и тоа советување и сайт асист, значи меѓу го сепак го поседува автомобилот и тој пакет, најнапредниот пакет од системи за асистенција. Тука има друг приказ, профил на возење се избира тука, значи може да биде нормален, спортски, индивидуален, конфигурација, каква да биде возната динамика, значи нормална спортска, управувањето каква да има сервис, поддршка, осветлувањето, опциите го има, значи има предходно поставени местења, може да се избере менем и океан, може индивидуал, може што сака, каква нијанса човек сака да избере може. Да, и тоа е уште, тоа е интензитетот, значи може да се избере, добра, значи мощна, интелигентна, многу фер. Значи има и гласовен асистент, Лаура. Чет GPT ќе биде воведен подоцна. Тука може да се изберат, значи, брз пристап има до функции одредени. Значи, меѓу другото е рециркулацијата е тука оставена. Значи, од тука можам да изберам која да биде поставеноста на ова копче. Ги имам овие опции, рециркулација, добро, тоа е веќе вклучено. Што би можело да биде driving profile? Ете. Значи, и тука едноставно се избира пристап до driving profile, finish и ете. И од тука можам, значи, директно да пристапам до избор на профил на возење и понатаму соодветно да го сменам. Рачките на воланот ми се малку чудни, значи можело да биде малку поубедливо изработено тоа, е убаво, меѓутоа, фалат малку детали. Темпоматот бара привикнување, меѓутоа тоа и без тоа станува збор за приспособлив темпомат и за полуавтоматски систем на возење, значи меѓу бројните опции тоа го има оваа демо Octavia. Добро е што се растоварува воланот од тие дополнителни купчиња. Вообичаено ракување Volkswagen. И каква е смислата на тоа што Шкода Octavia за заклучокот ја прикажувам пред ваква заднина? Шкода Octavia е автомобил кој што се нема изгубено во времето на електрификација, дигитализација, конективност, автоматизација, роботизација. Шкода Octavia ги има основните вредности како автомобил. Ја има основата и може да се надгради во секое време во насока на
тие трендови кои што ги спомнав, односно тоа не се трендови, тоа се движење кои што стануваат. Целата бранша се движи во таа насока. Шкода Октавија има име изградено име. Шкода Октавија нуди противвредност и ги нуди сите вредности како автомобил, значи како конечно решение. Автомобил кој што не е привремено решение додека се создадат услови за човек да привредува повеќе, туку е конечно решение. И има сосем известна иднина. Шкода Октавија е моќта на Шкода, затоа што е најпродаваниот модел на Шкода и нормално дека самиот тој факт носи повеќе, ја прави Шкода да биде финансиски помоќна и да развива, да има капитал за да развива повеќе во споредба со некоја друга марка која што продава повеќе малечки автомобили. И затоа се објаснува, тоа го ја објаснува моќта. Зошто Шкода е толку моќна? Зошто може да го постигне ова? Без никаква задршка, без никаква резерва. Не е само багажникот, не е само големината и не е само цената, Шкода Октавија нуди големи вредности. Пријатно возење, пријатно искуство, значи не е далеку од тоа дека е автомобил кој што веќе е тестиран, па е сега неинтересен. Не, секогаш има нешто ново да покаже, посебно сега со внесувањето, значи на оваа отменост. Посебно е отмено. Овој суит конјак внесува благородност на моделот средна класа. Значи, ако некој се двоуми, дали тоа сепак е компакт модел, дали тоа е Голф со гепек, со багажник или е моделот средна класа, сега веќе нема двоумење. Во оваа изведба, која што со сите опции, значи конјак, системи за асистенција, тркало од 18 инчи со нов дизајн, надминува 40.000 евра. Меѓутоа, е задоволство, е уживање да се вози. И со големо нетрпение чекам да видам какви ќе бидат за возење новите Кодиак и Суперб.